Со години работат во МНР со поднесено барање да им се обнови безбедносен сертификат во законски рок, ама не добиле повратен одговор од надлежната дирекција за безбедносно класифицирани информации. Министерот Османи тврди дека бидејќи не се одбиени, тие ќе продолжат да работат на своите сензитивни работни места во дипломатијата, но не прецизираше дали ќе може да ги употребуваат класифицираните документи, затоа што законот е дециден. До такви информации имат пристап само оние со важечки сертификат. Вкупно 116 вработени во МНР имаат поднесено такво барање и немаат одговор, а дури 61 дипломат не добиле одговор од надлежните во законскиот рок. Проблемот е голем, а безбедносните служби не одговараат во 6 месечниот рок предвиден со законот. Има од 2018, има од 2019, има од 74 се аплицирале во оваа година, 2021, околу 59 во 2020. Тука веќе се уште нема одговор од службите, но се сметаат дека тие се безбедносно сигурни заради тоа што не се одбиени. Доколку би имало некоја причина, службите би алармирале на време за да се преземаат мерки. И додека за ветингот и откриените недостатоци беше дарежлив со долга изјава за случајот со апсениот Миле Миленковски и министерот Османи, но и другите надлежни за пропустите се уште лутаат во објаснувањето. Османи вели дека Миленковски се вратил по 5 дена мисија во Опсе во Виена, а и тоа било приватен пат. Иако пракса е ново назначените дипломати да поседат во земјата домати најмалку еден месец за да ги завршат сите процедури. Од друга страна, поради Миленковски кој е во притворо во Врање, почна ветинг и денеска Османи вели: «Откривме двајца кои ќе ги отпуштиме. Едниот работел во оделот за протокол на МНР. Откриените сега немаат пристап до класифицирани информации, а не се поврзани со ерменскиот скандал на Миленковски». Констатирано е дека едно лице, при проверка на неговиот безбедносен статус, одбиено му е барањето за издавање на безбедносен сертификат и ова лице не е воопшто поврзано со случајот кој што вие го спомнувате, со што тој не го помина првиот филтер за ветинг. Друго лице користело несоодветен сертификат, а при негово барање да обезбеди соодветна сертификација исто така бил одбиен. Уште 6 мина се привремено суспендирани од пристап до доверливи информации затоа што ненавремено поднеле барање да им бидат обновени сертификатите. Од околу 500 вработени во МНР, сега излегува дека со брза и плитка проверка е утврдено како 127 од нив, или една четвртина од дипломатијата, има проблеми со безбедносни сертификати, а еден е во притвор поради меѓународна потерница.